Имаше најава за попис во 2019-та. Ако подготовките почнат сега, кога може да се очекува следниот попис? Државниот завод за статистика нема спроведен попис од 2002 година. Односно направи еден обид во 2011 да се спроведе попис, кој што беше неуспешен и поради што денеска сите во државата ги сносиме последиците од немање на податоци со овој попис. Државниот завод за статистика се подготвува за попис, независно од одлуката дали и кога ќе има попис, бидејќи 2020 година е циклусот на пописи во целиот свет, вклучително и период кога и ние по редот на било нешата би требало да го спроведеме пописот. Оно што во моментот можам да го кажам, иако се уште не е званично дека пописот се планира за 2020 година, да се спроведе во Македонија, ние интензивно се подготвуваме. Овој попис ќе се разликува од предходните пописи, кои што се спроведува по традиционален метод, интервју лице во лице. Разликата ќе биде во тоа што сега ќе применуваме еден друг метод, така наречен комбиниран метод. Истовремено користењето на интервју, традиционалното интервју лице во лице и користење истовремено на податоци од одредени бази на податоци кои што ги има во државата или регистри. Така да со ова мислиме и да го олесниме самиот процес на спроведување на пописот, меѓутоа од друга страна да влијаме исклучително многу на квалитетот на податокот, бидејќи би користеле податоци кои што се документирани во регистри за кои што можеме со сигурност да тврдиме дека се точни. Светската банка излезе со бројка од 600.000 раселени македонци. Кој е вашиот став? Пред минатиот век имаме големи селенички бранови, меѓутоа во суштина оваа модерна емиграција е и премногу интензивна и она што е најстрашно за државата се иселува младото и најквалификувано население во државата. Проблемот со емиграцијата е што не постои држава во светот која што може да ја следи квалитетно емиграцијата. Македонија особено не може, бидејќи крајна согласност со законот за да некој лиц кој некој лице се иселува би требало да го одјави своето живеалиште од Република Македонија и дури тогаш званично се третира како иселено лице. Проблемот е што никој тоа не го прави кај нас и оние податоци статистички кои што би ги гледале за иселувањето се со многу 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 мал офат. Со оглед на тоа дека административно се водат ова податоци од административни извори и не можеме да очекуваме дека има голема покриеност. Напротив, покриеността е многу слаба. Не можам да кажам тоа, забројки, бидејќи не верам дека има човек во државата кој што може од тоа да го прецизира, па макар и со некоја приближна точност. Која е главно причината за овие бројки? Наталитетот, морталитетот или миграцијата? Дефинитивно е миграцијата. Се друго е последица. Значи, некојаш беше причина наталитетот, денес наталитетот е последица. Главната и основната причина е миграцијата.